Почитувани граѓани, ветивме дека помошта ќе стигне секаде каде што е потребна. Домашната платежна картица „Купувам домашно“ ќе ја добијат 324.479 граѓани. 9.000 денари им следуваат на невработени лица, активни баратели на работа и приматели на социјална помош, кои оствариле нето доход до 180.000 денари во 2019 година и нето доход до 60.000 денари од јануари до април 2020 година, или поточно 115.927 лица. 3.000 денари ќе добијат вработени лица кои за периодот јануари-април 2020 година оствариле доход до 60.000 денари по основ на плата и надоместоци за плата во нето износ, или поточно 117.144 лица. 3.000 денари им следуваат и на средношколци во државните училишта и студенти од 16 до 29 години, или поточно 87.014 лица. Домашна платежна картица „Купувам домашно“ ќе добијат и 4.394 здравствени работници ангажирани со справување со ковид-19, со средства во висина од 40% од последната основна нето плата. Финансиската поддршка корисниците ќе ја добијат едноставно и без постапки и трошоци за аплицирање. Со внесување на својот матичен број на kupuvamdomashno.gov.mk, секој граѓанин ќе може да го провери износот кој му следи и да добие информација за банката издавач која ќе му ја издаде картичката. Издавањето на домашните платежни картици ќе започне од 18 јули 2020 година, а искористувањето на средствата од домашните платежни картици е до 15 август 2020 година. Почитувани граѓани, ова се мерки за нова, развојна македонска економија, преку кој ќе ја зголемиме потрошувачката и ќе стимулираме заштита, промоција и раст на домашната економска понуда.